Само потврда на она што го говорам, дека пред фактите и боговите молчат. Ќе зборуваме кога ќе дојдат амандманите за инфраструктура и за она кое што било и реконструкција на автопатот до Скопје и за ова за Табановце, ќе зборуваме и за патот Лопарен Допчиња кој го правел и за до Игор Тричковиќ на селбата популарно Буговско. Ќе зборуваме за се, ама сега на дневен ред е амандман за гасификација. И јас сакам да го почитувам дневниот ред, дигнитетот на оваа комисија, на оваа претседателка и да зборуваме по однос на амандманот. А фактите по однос на амандманот велат дека СДСМ 20 години, 20 километри гасификација, ВМРО-ДПМНЕ, како што вие рековте, од 2022-та ја добива можноста, ги прави истите 20 километри за 3 години. Шест пати подобри перформанси од она кое што вие сте го имале. Вие како премиер, како министер, Ковачевски како премиер, како заменик министер, 0 денари за гасификација на Куманово, владата на ВМРО-ДПМНЕ, со овие двајца пратеници од Куманово, 60 милиони денари за гасификација на Куманово. Тоа е разликата, почитуван колега Спасовски. Благодарам.